Добре дојдовте на нов подкаст на Република. Другаруваме, се заљубуваме, тргуваме на социјалните мрежи. Но кога треба да го живееме животот на интернет, дали сме свесни и дали знаеме за опасностите кои не демнат? Што може да ни се случи и зошто ни се случува? На оваа тема разговарам со двајца експерти. Владислав Бидиков, IT инженер од Финки. Добре дојдовте. И професор доктор Методи Чапреганов, невропсихијатар. Добро мнаје. COVID-19 наметна дополнителна потреба за живот на интернет. Нашите деца се школуваат, учат на интернет, работиме од дома на интернет, постојано сме пред компјутер. Колку сме свесни или, ајде, колку знаеме да живееме на интернет? Треба да сме свесни дека не се работите на интернет толку лесно поимливи и проверливи. Значи, вие може да мислите дека комуницирате со некои луѓе, може да мислите дека посетувате одредени сајтови, но тоа да не е случај. И многу е тешко да ги проверите тие факти. Тоа е едниот проблем. Другиот проблем е нели ризикот од тоа вие да бидете мета на некакви, ја би ги нарекол предатори, односно некакви злонамерници кои може би можат потоа информациите за вас да ги злоупотребат. Па наеднаш нели да имате на интернет профил кој ќе се представува како вас или може би едноставно да бидете мета на некаква измама. Колку повеќе сте во ризик да не можете физички да комуницирате, толку поголема е шансата да бидете таргет на една ваква ситуација. Не се ретки онлайн измамите, се почести се и станува збор за жртви од различни категории. Меѓутоа, кога ќе слушнеме за некаква жртва, многу лесно ја осудуваме, кажуваме дека е лековерна. Што се случува? Дали секој може да биде жртва? И што му се случува во главата на тој човек? Многу кратко. Исконско прашање, цивилизацијско прашање, вековно прашање. Измамници имало, има и ќе има. Ќе ви одговорам многу кратко од мојата струка, од струката на неуронауката. Значи, морам да ви дам едно кратко објаснување што е интерконтакт, што е интерперсонален однос. Дали е тета-тет, дали е преку интернет, дали е преку телефон, тоа не е битно. Значи, тоа е контакт меѓу двајца луѓе, меѓу две индивидуи, меѓу два психопрофила. Многу кратко. Во мојата наука постои еден термин кој се вика социјална когниција. То би значило, многу просто кажано, препознавање на Методија на Катерина и на Катерина на Методија. Во неговите психоемотивни напливи, намери, дејанија, мисли, и така натаму, и така натаму, и така натаму. Значи, тој контакт без разлика каков и да биде, он каже, значи, преку интернет и така, без разлика. Значи, јас морам да бидам ментално здрав толку да можам да ме препознаам во нашиот интерконтакт или интерперсонален однос. И сега, одговорот мој и ваш, дејанијето моје и ваше, зависи од мојот ментален склоп, ама и од вашиот ментален склоп. Дали јас ќе препознаам таа намера, дали вие ќе препознаете на таа намера и како ќе се тие наши односи понатаму одвиваат реално, објективно, вистинито или хистероидно, манипулативно и така натаму. Зелов конкретен одговор, значи све зависи од менталниот склоп на двете личности кои стапиле во еден интерперсонален контакт. Тука е играта. Треба ли да се осудуваат, професоре, овие луѓе? Тоа е друга играта. Што им недостасува на овие луѓе за така лесно да влезат во замката? Е, сега ми отварате друго прашање. Тоа прашање се вика во секоја личност има во свој живот така наречена матурација, созревање. Значи, две реченици. Ние се раѓаме со една така наречена когнитивна или рационална интелигенција. Тоа е 10%. Инстинктивно нагонски дел го носиме од мајката природа. И сега на тоа доваѓа се што ние надградуваме за да станеме личност одговорна, која знае, која цени, знае да разговара и така натаму. Кои се има 7 параметри, многу важни. Првото е воспитание.
фамилијата како фундамент на, и на државата, а и на личност. Само ќе ги набрам. Второто е едукација, образование. Третиот, четвртиот, петиот и шестиот параметар се шлагот на личност. Инкорпорација на социјални, на морални, на етички и на духовни норми. И сега, методија или е созреана како индивидум, како психопрофил, или е ветропир. И вториот пламен кој гори поред сите нас на мајката земја планета, тоа е деструктивниот нагон. Ако деструктивниот нагон кој е присутен со него се раѓаме, не сте успеале во животот да го контролирате, да го ставите под контрола, тешко горко на вас цел живот. Може да бидете манипулант, интригант, лажач, човек со хипертрофирано его, со злоба, со омраза, со завис, со љубомора, со параноја, да не ги наборувам, и оно што е најтешко и најопасно, суета и инаета. Тоа се компонентите на личноста која може да подпадне под инфлуанс, вика французите, влијание или не. Значи, се зависи, да завршам, од зрелоста на личноста. Бидејќи кога зборуваме за безбедност, сега треба да се заштитиме самите, да ги заштитиме нашите деца. Новото време налага да знаеме како да се справиме со тоа. Знаеме ли? Значи, не можеме да знаеме ако не научиме. Меѓутоа, друга страна, треба да знаеме дека како технологијата напредува, така технологијата нас ни дава алатки кои ќе ни помогнат да ги детектираме овие проблеми. Значи, иако нели можеби немаме преку интернет директна физичка комуникација, сепак имаме многу алатки кои може да ни помогнат во таа насока. Многу е важно да имаме здрава и разумна комуникација. Можеби најтипичен пример имаме во две насоки. Прво ќе ја спомнам она во рамките на нашето бизнис, значи комуницирање. Сите сериозни безбедносни проблеми настануваат поради најслабата карика. Најслабата карика е човекот. Како тоа се случува најчесто? Оној стрес, оној притисок дозволува да вие чувството за итност едноставно ве натера да сгрешите. Еве, имаме многу конкретен пример од македонското подневје. Знаеме дека одредени луѓе добија лажни мејлови дека се повикани на распит во МВР, кога вие ќе видите една таква имал порака во која вие нели сте повикани и не сте свесни дека може би има ризик за тоа, лесно можете поради стрес, поради чувството за итност, нужност да одговорите на таква порака и да издадете информации и да дадете информации кои некој не би ги дале. Од друга страна, ако ова го погледнеме во рамките на семејството, исто треба да размислуваме за нели таа потреба да имаме контрола, односно да имаме јасна комуникација помеѓу родителот и децата, помеѓу децата, помеѓу семејството, за да не се може да се случи такво нешто. Слушам еве низ медиумите дека имало случај кога нели вас ви се јавува непознат број, ви кажува дека нели може би сте направиле сообраќајна несреќа и сега сте предмет на треба да се платат некакви пари, така натака. Ако вие комуникацијата во семејството и начинот на функционирање вие добро веќе воспоставена и тоа е јасно, транспарентно и начинот како се комуницира, не можете да бидете предмет на таква ситуација. Меѓутоа, ако вие немате правилна комуникација во рамките на семејството, ризикувате да бидете предмет на таква манипулација. Исто е, например, и со модерната технологија. Вие треба да знаете, јас имам многу типичен пример. Сите мои пријатели на Facebook, кои ги имам како пријатели на Facebook, ги познавам и лично. Тоа ми дава опција да можам јасно да детектирам кога позади другата страна на Facebook профилот е на вистина личноста со која комуницирам. И тогаш од неговото однесување можам да проценам дека можеби таа личност од некоја причина не е позади тој профил. Дали затоа што бил можеби пробиен профилот, дали можеби затоа што едноставно нешто се случило. И врз база на неговите реакции, јас можам да оценам дека можеби нешто не е во ред, па може соодветно да нели реагирате во соодветни ситуации. Значи, морате да бидете, да имате една јасна комуникација и да ги користите алатките. Затоа толку може би последниве години во Македонија не имаме проблем со тоа што го сите го нарекуваат лажни вести. Тоа е неможност да ги проверите работите. Ние сме составени од два компартименти. Едниот се вика психа, другиот се вика сома. Кажа, многу фино, хармонијата на тие мој, твој, на сите, два составни дела ме прави мене сериозен или несериозен. Он ги знае неговите пријатели. И знае како може да комуницира, значи он има хармонија во својата психа,
знае кој е тој и што може тој да му направи. Дали ме разбирате? Значи, војна потпуно се слага. Дисхармонија на фаот е најглавниот проблем на едно друштво. Знаете ли која е дисхармонија во фамилијата? Оти таа дисхармонија во фамилијата ќе направи дисхармонија во друштвото. Оти тоа неслагање. Е, тука лежи целиот проблем. Ако ме сфативте во менталниот склоп на едниот и на другиот човек во интерконтактот. Слушам. За крај, ќе донесе ли интернетот нови генерации, промени кај луѓето кои што ќе бидат непрепознатливи? Јас не би сакал многу да зборам. Интернетот за мене во нейронауката прави и ќе направи многу големи когнитивни пореметувања. Пореметувања, може ќе се изненади Бидиков, али имам напишено доста книги и сега последната книга вие донесов доле, се вика старење на мозокот. Когницијата се пореметува. Младите генерации нема да знаат да пишуват, нема да знаат да зборат, затоа што кој ќе седнат во кафето, они сите се на типкање. И тач, тач се вика тоа, тач цивилизација. Тач цивилизацијата ги пореметува мишловните процеси. Во префронтален лобус да не зборам многу, тоа е голема тема. Не оче прегано. Од за сите мислители кои ја гледат едината на светот, оти вие, ако не го користите мозокот да он прави синапси да размислува, он се губи. А вие се работите со една точка. Никакво различно. Тоа се вика една реченица уште. Ретенционо време. Вие мора да му дадете време на ретенција, на задршка на мозокот за да нешто запамети. Он завршува работата, му минат 100 информации и ни една нема да се памет. Не е проблем мој, проблем на едните генерации во мисловниот процес. Тоа е друга тема. Дали обштествените погоди и непогоди придонесуваат за потребата да се биде поприсутен на интернет? Апсолутно да. Поготово сега, бидејќи пандемијата е една, тоа запамтете го, пролонгирана стресогена состојба, која од нас бара предпазување и таа го прави најголемиот проблем, што во иднина ќе биде уште поголем. Тоа се вика алиенација, отуѓување. На ова што го гледаме сега, евидентен е процесот на недостаток на други активности поврзани со IT опремата. Значи, денешната младина и денешните луѓе премногу зависат од IT опремата и мислам дека треба да се размисли да се негуваат некои други навики како читање книги, како когнитивно размислување, како не знам спорт, искачување и такви работи, спортски вештини за да можете да одржите размислување. Оно што може да забележите сега, за жал, нашата младина чита една и пол реченица. Значи, ако дадете 5 пасоси, мислам дека нивниот интерес после втората реченица го нема, од причина што не сакаат експресно да ја восприемат информацијата како што тоа го правят сега со IT опрема, односно нели Facebook, Instagram и така натака. Само на реченица допрено. Ние имаме 100 милиарди на клетки мозокот. 100 милиарди на синапси. Кога вие прете само кога разговарате, огромен дел од вашите структури се во функција. А кога тачнувате една точка, само прстот и моториката. Тоа е проблем. После двајца експерти имам само да ви кажам, бидете будни и кога пишувате ноќе. Благодарам.